Почитувани, денеска ќе презентираме уште еден проект за Општина Струмица, кој е предвиден во програмата на ВМРО ДПМН за локалните избори. По примерот на поголемите европски градови, и Струмица ќе добие голем отворен пазар. Пазар на кој земјоделците ќе можат непречено да ги продаваат своите производи во полна свежина и надалеко познатиот квалитет. На површина од 30.000 метри квадратни, ќе се изграде новиот градски пазар, кој ќе биде лоциран во близина на спортската сала Парк и ќе содржи функционални, модерни продажни места, како и голем паркинг простор. За овој проект во програмата на ВМРО ДПМН за Општина Струмица се предвидени средства кои ќе бидат обезбедени како од Општинскиот буџет, така и во соработка со владата на Република Македонија. Ова е уште еден доказ дека владата на ВМРО ДПМН, предводена од Никола Груевски, се грижи за Општина Струмица. Истовремено, представува и нов контрааргумент за сите оние кои не бират начини и средства да го оцрнат работењето на ВМРО ДПМН и ја минимизираат помошта која владата ја доделува на земјоделците преку разните форми. Овој проект е уште еден доказ дека новата локална самоуправа од ВМРО ДПМН ќе биде усогласена со националните политики и ќе постигне повисоки резултати од досегашната локална власт во Струмица. Ви благодарам.